Повторно скандал ја тресе Прилепската болница. Како што јавува опозицискиот Марк Кукуле, во болницата се поделени кафиња со логото на... Се извинувам, Јелена, туку што од режија кажува дека добивме breaking news или скршени вести по македонски. Се вклучуваме од местото каде што се запалило возилото на претседателот на местната заедница. Таму е нашиот Кузман. Кузман, има ли повредени? Каква е ситуацијата? Да, да, студио. Се наоѓаме овде на лице место каде што се работи за запалено возило. На господинот Зоран Картер му е запалено возилото. Дали ова има политичка некоја заднина во овие предизборни времиња, ќе дознаеме директно од господинот Зоран Картер, претседател на местната заедница на Врапчиште. Шипковица. Шипковица, да, местна заедница Шипковица. Господине Картер, дали е вистина дека ви е запалено службеното возило? Не е службеното, приватното, мислим, службеното си стои на работа, јас со приватно се возим. Така, значи ви го запалиле приватното возило, така? Не го запалиле, пробале да го палат, не го запалиле. Така, ова не е прв обид да биде запалено вашето возило, така, да? Не, не е ни втор пат, ова повеќе пати се обидувале, меѓутоа безуспешно. Така, редовно се случува ова. Така, да, дали се знаат сторителите? Некои дечишта. Дечишта. Дечишта си играат тоа, како да ти кажувам, мислим, така, да. Добро што не било запалено, затоа што дознаваме дека колата е на плин, затоа што можело да пукне работата многу, така? Тачно, тачно, тачно. Така, али да. Не може да го палат. Тоа се, како да речам, знаеш, има инсинуации тука дека се работи за некоја политичка позадина, меѓутоа нема шанси. Не, не нема шанси, тоа е едноставно, како да кажам, дечишта се тоа и може да видите. Значи, не може да го пали секој. За да го може да го пали, треба малку да знаеш, треба искуство за таа работа. Така да сакам да апелирам дека тоа нема врска, ништо веќе виде. Да, нема да пријавите во полиција, така? Нема зошто во полиција, мислим што има врска со полиција тоа. Не, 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 не. Добро, значи ова е колата, така? Ец бе, ој вамо. Сега ќе видиш, сега ќе видиш ли како се пали кола. За да го запалиш, нема некој траги на палење. Не, не. Оди, оди влези ти, дој да бутнеш. А, така, да. Ајде бе, гурни ти малце. Ме дупиш? Бе, де те дупим, ајде да пали го тука горе, ајде. Студио, да, така се одјавуваме од овој настан. Студио. Изгледа карбураторот му е запушен. А ние продолжуваме со вчерашниот.